Манифестацијата Денови на Кирил Пејчиновиќ се одржа традиционално и оваа година во организација на културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ од Тејарце. Истата беше реализирана во дворот на црквата Свети Димитри во Тејарце, а започна со дефиле на учесниците. На манифестацијата настапија и граорците на културно-уметничкото друштво, а свое учество зедоа и гостите Вис Аманет, ансамблите Етнос и Ѓорче Петров, музичката група Кјустек и Дарко Гавровски Гавро. Манифестацијата Денови на Кирил Пејчиновиќ во Тејарце се одржа и оваа година, но со некои мали измени во однос на минатите години поради ситуацијата со COVID-19. Се надевам дека публиката која што беше присутна и сите кои што го следеа преку медиумите нашиот настап со културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ во Тејарце во рамките на манифестацијата, мислам дека изработивме добар проект кој што ќе придонесе за афирмирање и зачување на изворната традиција од Тејарце и пошироко за нашиот регион. Значи, нашето културно-уметничко друштво настапи со пејачката секција, а машката и женската пејачка секција од истоименото културно-уметничко друштво и повеќе учесници од други групи. Имавме три учесници од Скопје, ансамблот Етнос, музичката група Кјустек и уште една музичка група која што го придружуваше целиот наследната манифестација Денови на Кирил Пејчиновиќ. Тоа се групата Аманет. Оваа манифестација се одржува традиционално од 2013 година па се до ден денеска секоја година. Манифестацијата е организирана со подршка на Министерството за култура, а истата се одвиваше согласно протоколите за заштита од COVID-19.